И на последните избори за пратеници државата ги плати рекламите на партиите. Кај порталите се потрошија 811.000 евра за кампањите на 150 интернет страници. Некои немаат импресум, други редовни објави, трети веќе се изгасени или недостапни. Корисникот кој го барате во моментов го има исклучено својот мобилен телефон или е недостапен. Прво се инфилтрираат, би рекол, натрапници, односно таканаречени онлайн медиуми, кои што се фантомски медиуми, кои што се формираат непосредно пред да се случи кампањата, меѓутоа и онлайн медиуми кои што можеби постојат и претходно, но се со сомнителна сопственичка структура. Па сепак не е прекршен ниту еден закон. Зошто? Затоа што никој не мери дали порталите го испорачале платеното, како што се мери за радијата и телевизиите. Агенцијата за медиуми би го правела тоа, само ако добие луѓе и пари. Во моментов немаме ниту еден од овие услови исполнети. И странски експерти повикуваат на решение. To assign a body to monitor activity on online portals. Следните локални избори треба да се одржат до година. Шанса државата да го заштити буџетот или пак да овозможи трошење без проверка.